Добра вест за љубителите на снегот и зимските спортови. Најголемиот и непознатиот скијачки центар во Република Македонија Попова Шапка со продолжена скијачка сезона. Изобилството снег кој на места достигнува и до 2,5 метри височина и погодните временски услови овозможуваат скијање на падините на Шарпланина и во втората половина на март. Во пресред на викендот Попова Шапка беше преполна од туристи, како домашни, така и странски, кои се задоволни од нивниот престој и условите на овој зимско рекреативен центар. Conditions are great, the sun is fine and there's no reason why I should not come back again here. Дојдохме да караме на најхубавото място за фрирајд, на Балканскиот полуостров. Значи одлично, децата со школа сме дојдени, се забавуваат супер. И ние малку возрастните така. Прекрасно, се цари паши на работа и све други терени. Многу добро, неверојатно. Со ова време да се ские уште, стварно, многу убаво. Друштвото за туризам и рекреација Елем Турс Попова Шапка излегува во пресрет на своите гости со намалени цени на хотелските услуги и поевтина ски карта до крајот на сезоната. Попова Шапка има над 2 метра снег, а горе на Цирипашина има над 2,5 метра снег. Се надаме дека ова сезона ќе биде многу подобра во вториот квартал на скијањето и се надаме дека со заклучно со 30 април ќе имаме скијање на Попова Шапка. Ски картите на Попова Шапка се намалија пред 15 дена, од понеделник до петок беа 600 денара, а од денеска и викендот ќе биде 600 денара. Значи картата на Попова Шапка ќе биде 600 денара преку цела недела. Моментално како се пополнети капацитетите, дали има туристи? Па видите, Славија е од денеска е полна, негде до наредна недела. Попова Шапка има помалце гости, а ние сме задоволни спрема добата, спрема времето, после 15 март, кај што редко сме имале вака добар снег, многу снег и многу квалитетен снег. Овој снег е негде во јануар, кога да скиеш негде 15 јануар. Двата хотела, Славија и Попова Шапка, со кои стопанисува Друштвото за туризам и рекреација Елем Турс, ги намалија цените за своите гости. До крајот на мај, ноќевање со појадок во двокреветна соба чини 980 во новиот дел, односно 900 денари во стариот дел, додека во 3 или 4 креветна соба чини 910, односно 800 денари. Цената на полупансион во двокреветна соба е 1100 денари, додека во 3 или 4 креветна соба 1050, односно 980 денари. Целосен пансион ќе ве чини 1330, односно 1290 денари во двокреветна и 1260, односно 1190 денари во 3 или 4 креветна соба. Цените на апартманите според новите намалени цени се движат од 2760, односно 3560 и 4420 денари.